На градскиот стадион во Виница во саботата се одржаа традиционалните Тодорови трки, на кои учествуваа голем број учесници од предучилишна возраст до пензионери. Организатор на манифестацијата беше локалната самуправа на Виница, а со поддршка од стопанскиот сектор од регионот. Учесниците се надпреваруваа во 10 дисциплини во повеќе возрастни категории. Иако трките традиционално се поврзани и се одржуваат за празникот Тодорова сабота, годинава, поради обврските што предходниот викенд ги имаа учениците, настанот беше поместен за една недела подоцна. Гледате самите, имаме околу 1000 учесника, а публика гледате сите колку има. А понатака имаме традиционални спортски игри кои ги гајме од порано. Денеска имаме една наша сограѓанка на која треба хуманитарна помош и ќе собереме во публиката колку што можеме да ја помогнеме. Голем интерес на трките имаше за сите дисциплини, а покрај надпреварите во трчање, возење велосипед, атрактивни за публиката беа и трчањето во вреќе, пренесување јајце во лажица, трчање со врзани очи, трчање со патерице и трки со коњи. За победниците во секоја категорија беа обезбедени вредни награди, како донација од приватните компании во Виница и Кочани. По околу 30 години учествуваме секоја година, кој има трки, Тодорови. И така традиција остана од деца. Треба некако време, една недела, две, да се вежба кој не е чудо. Во рамки на манифестацијата Тодорови трки се одржа богата забавна програма со музички и балетски точки на учениците од деветолетките, како и со настап на локален бенд, а учествуваа и жените од Сдруженијето Златно Доба. Годинава, виничките Тодорови трки има и хумана мисија, во која волонтерите на Црвен Крст организираа акција за донација и помош на виничанката Лозена Анастасова, која е лице со телесен инвалидитет, а неодамна во сообраќајна незгода се здоби со тешки телесни повреди и речи си е неподвижна. Собраните средства се наменети за соодветна грижа и нејзино лекување.